Кога ќе ве удри анксиозноста, поставете си ги овие три прашања. Притисокот во вашиот ум не е имагинарен. Деветката мечеви ве потсетува. Анксиозноста е реална, но таква е и вашата сила. Таротот советува: дишете, размислувајте, ослободете се. Кога ќе се појави паника на површината, деветката мечеви ве потсетува да не се борите против неа. Направете го следното. Поставете си три прашања, и тоа: зошто се случува ова токму сега? Што е најлошото што може да ми се случи? Што ќе направам јас ако дојде до тоа? Додека одговарате на овие прашања, стравот полека се топи. Почнува да ви се враќа силата.